Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Охрид се подготвува за масовната прослава на Богојавление Водици. Утре започнуваат настаните за одбележување на Водици 2017-та. Ке се промовира документарниот филм «Танцот на пастрмките». Ке има изложба на подводна фотографија. Хидробиолошкиот завод од Охрид воспоставува научна соработка со музеот на езерото Бива од Јапонија. Рекордни 37 интервенции на охридските пожарникари во првите денови од 2017 година. Македонците во САД протестираат против Сорос и ја дадоа поддршката на Трамп. Нова коалиција за египтјаните со став египтјаните сакаат да живеат во мултиетничка, стабилна и економска напредна Македонија. На 19 јануари ќе се одржи охридската премиера на Деница. Во дневникот информации од светот и спортот, а започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Започнува украсувањето на Охрид за Водици. Угостителите подготвени. Хидробиолошкиот завод ќе соработува со музеот на Јапонското езеро Бива. Македонците во САД протестираа против Сорос. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Но останете со нас. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Започна украсувањето на централното градско подречје, од каде што во четвртог, 19 јануари, ќе се светуваат езерските води и ќе се фрла светиот крст. Охридските угостители подготвени за дочек на голем број верници и гости кои што ќе присуствуваат во градот за овој голем ден. Во знакон на христијанската вера и обичај, денеска започна украсувањето на централното градско подрачје и чаршијата по повод големиот христијански празник Богојавление Водици, кој оваа година ќе се одбележува три дена. Угостителските субјекти од градот и оваа година подготвија привлечни понуди за сите верници и гости во деновите на манифестацијата. Имаме доста, например, капачи кои што после самиот чин на осветувањето на Охридското езеро, по објективе кои што се на крајбрежијево имаме традиционално капење и тоа во голем број посетители. Од таа гледна точка само ги обезбедуваме условите да не се направи некој несакан настан, некој инцидент и така натаму. Од друга страна, знаете дека долгогодишна традиција се служи греана ракија, за која што не се земаат пари, тоа е значи едно честење во име на празникот. Најмасовната црковно-народна манифестација во православието по своите духовни и верски вредности веќе ги надминува локалните и регионални граници и од година во година го привлекува вниманието на се поголем број посетители. Сметам дека интересот постојано е присутен, дека луѓето сакаат да бидат присутни тука со сека една позитивна атмосфера со целиот тој чин. И се надевам на се поголема и поголема масовност во прославувањето на празникот. Годинава празничната програма ќе се реализира во три дена. Во вторник, 17 јануари, предвидена е промоција на документарниот филм «Танцот на пастрмките» и изложба на подводна фотографија. Централното случување е во четврток, 19 јануари, кога по светите архиерејски литургии во Охридските цркви, во 10 часот е осветувањето на езерските води и фаќањето на светиот крст. Следниот ден на 20 јануари е денот на рибарите, кога на Сараиште е традиционалното подготвување на рибната чорба. Заинтересираните за скокање по честниот крст можат од денес да се пријават во сите парохиски цркви, каде ќе добијат маички за учество во церемонијата.
Нуркачкиот центар Амфора од Охрид во рамките на придружните активности за одбележување на празникот Богојавление Водици пред Охриѓани премиерно ќе го прикаже документарниот филм Танцот на пастрмките. Проекцијата ќе се случи на 17 јануари со почеток во 19 часот во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид. Филмот се снимал 5 години за време на мрестот на рибите во Охридското езеро. По проекцијата на документарецот присутните ќе можат да ја погледнат и продажната изложба на подводна фотографија. Средствата што ќе бидат собрани ќе бидат наменети за лица од социјален ризик во градот. Хуманитарниот дел од настанот ќе се реализира во соработка со Црвениот крст од Охрид. Има ексклузивни снимки од Охридската пастрмка на кои е работено некаде околу 5 години и се работи за видеоснимки инсерти од подводниот свет на Охридското езеро, поточно на пастрмката, работени, односно снимани во ноќен период, на температура од 5 до 6 степени. И причината зашто толку долго време се одзема е тоа што е многу тешко да се направи, да се направат снимки од оваа риба, односно во периодот кога таа се мрести. Мрестот е обично на зима, на тие типови ние кои сакавме да ја снимаме, и би сакал да ги поканам сите оние ентузијасти, сите оние влюбеници во водените спортови, оние кои живеат за Охридското езеро, да дојдат во Центарот за култура Григор Прличев во 7 часот, 19 часот, поточно. Хидробиолошкиот завод од Охрид воспоставува научна соработка со музејот на езерото Бива од Јапонија. Договорот утре на работна средба ќе го потпишат директорите на двете научни установи, доктор Елизабета Велјановска Сарафиловска и доктор Тори Шинохара. Иницијативата за потпишување на договорот и воспоставување на научна соработка помеѓу Хидробиолошкиот завод од Охрид и музеот на езерото Бива од Јапонија доаѓа од страната на амбасадата на Република Македонија во Токио, со чија поддршка, но и со поддршка на општина Охрид и градоначалникот Бакрачевски, како и со поддршка од Хидробиолошкиот завод, беше овозможена посета на јапонска делегација во Охрид. Првиот резидентен амбасадор на Република Македонија во Јапонија, доктор Андријана Цветковиќ, во изминатите 2 години посветено работеше на воспоставување на контактите меѓу Хидробиолошкиот завод Охрид и музеот на езерото Бива, остварувајќи бројни средби со представници од двете институции и општина Охрид. Таквите заложби резултираа со утрешното поставување на основите на плодотворна соработка помеѓу двете научни институции. Потпишувањето на договорот за соработка е уште еден чекор напред во зајакнувањето на македонско-јапонската билатерална соработка во научната област, со кој се овозможува размена на научни искуства и заеднички проекти помеѓу двете институции, велат од Охридската јавна научна установа. Музеот на езерото Бива има научно-истражувачки центар, па токму затоа е предвидено соработката да се одвива на две нивоа, научно-истражувачка и музејска. Во делот на научно-истражувачката соработка ќе се вршат заеднички испитувања на ретки ендемски видови и старост на езерата, а во делот на музејската соработка е предвидено представување на Охридското езеро во музеот на езерото Бива. За таа цел во постојната поставка на музеот на езерото Бива ќе бидат изложени фотографии, историски артефакти и реплики поврзани со животот на мештаните, како чунови, јадици, мрежи и други историски предмети сврзани со Охридското езеро. Охридското езеро припаѓа меѓу најстарите и најголеми езера во Европа, а езерото Бива представува најголемо сладководно езеро во Јапонија. Се враќаме на локални теми. 37 интервенции имале охридските пожарникари во првите денови од јануари. Ова според заменик командирот на територијалната противпожарна единица од Охрид Горан Марковски е своевиден рекорд ако се земат мерењата во последните 10 години. Од почетокот на годината, охридските пожарникари со полни раце работа. Досега само во првите 16 дена од 2017 година имале 37 интервенции, од кои 5 се на отворен простор, 7 на објекти и 25 на опожарени оджачки канали. Според заменик командирот на територијалната противпожарна единица на град Охрид, Горан Марковски, има зголемување во однос на предходните години. 2007 година, кога во месец јануари сме имале 16 интервенции,
2008 година во јануари сме имали 26 интервенции, 2009 година 19 интервенции, 2010 година 20 интервенции, 2011 година 28 интервенции, 2012 година во јануари месец сме имали 35 интервенции, во 2013 година сме имали 28 интервенции, во 2014 година 29 интервенции, во 2015 година 34 и во 2016 година во месец јануари сме имали 37 интервенции. А како што напомнавме и предходно, значи заклучно со 16-ти, значи отприлика половина на месец јануари, заклучно со денешниот ден 16-ти први, ние имаме 37 интервенции. Ваквата рекордна бројка на интервенции во последните 10 години според Марковски се должи на минусните температури. Ова висока бројка, дури можам да кажам и рекордна во последните 10 години, се должи на многу ниските температури кои бевме сведоци сите на нив, не само во нашиот регион, во Охридскиот регион, туку и во целиот дел на Република Македонија. Последната интервенција охридските пожарникари ја имале денеска кога интервенирале на опожарен оджачки канал на куќа на улица Кленоец, но за среќа завршила без посериозни последици. Со транспаренти. Трамп, на Македонија е потребна твојата помош, крај на финансирањето од Сорос во Македонија и потребна ни е заштита од Сорос, десетици македонци од Соединетите Американски држави. Вчера вечер протестираа пред кулата на идниот американски председател Доналд Трамп во Њујорк, против, како што велат, поддршката која што предходната американска администрација и амбасадата во Скопје ја даваат на фондацијата на Џорџ Сорос и незините, според демонстрантите, деструктивни политики. На собраните македонци потенцираат дека преку американската амбасада во Скопје пари од американските даночни обврзници се даваат за отворено поддржување на радикалните и честопати насилни активисти на Сорос. Администрацијата во заминување преку амбасадата на САД направи фондацијата на Сорос да биде главен извршител на проектите на УСАИД и на американската влада во Македонија. Драг председателе Трамп, ние американците со македонско потекло ви честитаме на победата на изборите. На нашата земја Македонија и е потребна вашата помош. Ве повикуваме да ги заштитите Македонија и македонската демократија од фондацијата Отворено општество на Џорџ Сорос, порачуваат македонците од САД. Велат фондацијата на Сорос е озлогласена по обидите да ги спроведе радикалните политички ставови на овој милиардер. Резултатот на оваа активност беше насилство против македонската полиција и насилни протести во многу македонски градови. Македонците од Америка подсетија дека се залага за членството во НАТО и заштита на територијалниот интегритет на Република Македонија, како и дека сакаат обнова на пријателството помеѓу двете земји. Се собравме да и дадеме безрезерна поддршка на Македонија во настојувањето да влези во НАТО и Европската Унија. Цврсто стоиме зад територијалниот интегритет на Македонија, зашто и очекуваме голема поддршка од господинот председател на Соединетите Американски држави. Откако порачаа дека Трамп треба да и помогне на Македонија со тоа што ќе стави крај на ваквото финансирање од предкулата на идниот американски председател, пејки патриотски песни, на собраните македонци се упатија кон просториите на телевизијата Fox News со цел оттаму да ги пренесат своите пораки и да ја дадат поддршката на Трамп. Египтјаните во Република Македонија како посебна автентична и автохона етничка заедница во Република Македонија која што се препознава по својата лојалност кон својата единствена татковина Република Македонија. Невладината организација Коалиција на египтјаните како најмасовна коалиција која што ги застапува, брани и ефектуира уставно загарантираните права и слободи, цврсто стои на својот став дека Република Македонија треба да биде унитарна држава, целовита со целосна загарантираност на незиниот суверенитет и територијалниот интегритет, се вели во дописот од невладината организација Коалиција на египтјаните. Република Македонија е држава на сите незини граѓани. Македонци, албанци, египтјани, турци, црногорци, хрвати, роми и на сите етникуми кои екзистираат во Република Македонија. Таа реалност ја усликуваат мултиетничката и мултиконфекционалната карактеристика на нашата заедничка татковина Република Македонија.
токму почитувањето на тие различности, соживот и визијата за економска и силна држава, го држи во живот едно. Инаку, мошно е тешко за одржување хетерогено општество какво што е македонското. Стои во дописот на НВО Коалицијата на египтјаните. Коалицијата на египтјаните апелира до сите релевантни политички субјекти, но и до меѓународниот фактор, да ја земат во предвид вековната традиција на негување на мултиетничкиот и мултиконфекционалниот карактер на државата и истите конструктивно да допринесат кон зачувување на уставниот поредок на Република Македонија. Поради долгорочниот безбедносен еквилибриум на регионално ниво, стабилноста и ефектуирањето на правото на поквалитетен живот на сите граѓани на Република Македонија. Почитувајќи ја и мнозинската волја на граѓаните изразена на последните предвремени парламентарни избори во Република Македонија, истакна лидерот на НВО Коалиција на египтјаните Демир Талиб. Во продукција на Народниот театар од Охрид и театарот Ичиет Лаот, Париз, Франција, во четврток на 19 јануари во 20 часот, во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид ќе се одржи премиера на драмската презентација на историската поема Деница на великанот на македонската книжевност Петре Мандреевски. Кога е љубов Деница, како да калеме в светлина на мракот. Подготвуван последните две години како поетско-театарски сон што ја пласира Деница во основата на македонскиот духовен идентитет во европски и светски рамки, незината произведба во Македонија се совпаѓа со 10 годишнината од смртта на академик Петре Мандреевски. Во овој несекодневен театарски потфат на режисерот Константин Плевнеш, кој воедно и автор на оригиналната музика, во улогата на Петре Мандреевски настапува првенецот на драмскиот театар Рубенс Муратовски. Во улогата на Деница младата актерка Димитри Рина Мицковска, а во улогата на Божицата Талија, Саша Евтимова од Македонска опера и балет. Во рамките на представата се користени 5 слики на Сергеј Андреевски на тема Деница. Интересно е да се одбележи дека представата е во копродукција со Парискиот театар и Сиела. Со оглед на фактот што поезијата на Петре Мандреевски е преведена на француски, предвиден е и настап во повеќе европски метрополи. Пред останатите вести, една убава информација која што пред малку пристигна од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Регионалната телевизија О2 повторно најгледана во регионот според истражувањето на АВМО. Според извршеното анкетирање на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги за четвртиот квартал за 2016 година, телевизија О2 има најголема гледаност во Охрид, Струга, Вевчани и Дебарца, односно во регионот Д6 Мали Влај, со вкупен удел во гледаност во регионот од 4,20%. Анкетата е направена со телефонско интервју со помош на компјутер. Во истата се офатени 2400 испитаници и е репрезентативен примерок на ниво на Република Македонија. Ви благодариме за довербата уште еднаш. Од утре, нашето подрачје ќе биде под влијание на влажна и постудена воздушна маса, која што во наредните денови ќе предизвика претежно облачно и постудено време со повремени врнежи од снег, а во крајните југоисточни подрачје од дошти и снег. Врнежите ќе бидат со променлив интензитет, а повеќе ќе бидат застапени во западните и јужните делови. Пообилни врнежи се очекуваат во среда, кон крајот на денот и во текот на ноќта кон четврток, особено во јужните делови. Овие врнежи ќе предизвикаат зголемување на снежната покривка на повисоките места и на планините. Дневната температура ќе биде без поголеми промени и ќе биде во интервал од минус 3 до 4 степени. Од петок пак се очекува стабилно и суво време со благ пораст на дневната температура. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. На крајот од дневникот уште еднаш информацијата која што предмалку пристигна од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Регионалната О2 телевизија останува на врвот или регионалната О2 телевизија останува најгледан регионален медиум. Според извршеното анкетирање на агенцијата за четвртиот квартал за 2016 година, телевизија О2 има најголема гледаност во Охрид, Струга, Вевчани и Дебарца, односно регионот Д6 Мали Влај со вкупен удел во гледаност во регионот од 4,20%. Анкетата е направена со телефонско интервју со помош на компјутер и во истата се опфатени 2400 испитаници и е репрезентативен примерок на ниво на Република Македонија. Ви благодариме за гледаноста и ви благодариме за довербата која што ни укажувате. Останете и понатака на каналот на Регионалната ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.